Дали во изминативе 14 дена сте биле надвор од државата? Доколку одговорите не, алгоритамот ви сврла од системот за тестирање на корона. Дали во моменти на ширење на епидемијата низ цела Македонија, затајува системот за закажување тест за коронавирусот. Лице кое две недели било во самоизолација, по патување надвор од земјава, за Алфа вели дека на крајот се јавил кај матичниот лекар, а одбиен бил токму поради тоа што две недели бил во државата. И покрај тоа што се појавуваат сѐ повеќе заразени преку локална трансмисија, министерот за здравство Венко Филипче вели алгоритамот кој од почетокот на кризата не можел да се менува. Алгоритмот се прави врз основа на стручно мислење, значи има причина за секоја од точките, за секој од прашањата. И тој не може да се менува заради тоа што има логика и во редоследот на прашањата и во тоа како се структурирани, и сето тоа совршено одговара на епидемиолошката ситуација во која што ние се наоѓаме. И покрај препораките од СЗО, во Македонија сѐ уште нема масовно тестирање, а проблем претставува и предолгото чекање на оние кои веќе имаат закажано тест. Се дуплираа капацитетите за БРИС-ови во Скопје, од утре практично ќе бидат дуплирани со последниот пункт за сега во поликлиника Милин Балкан, дополнително на сето тоа и мобилната екипа за постарите граѓани, а истото до крајот на неделата и во другите градови ширум државата. Инаку досега, за два случаи кои за жал починаа од вирусот ковид-19, дека се заразени, се дозна по смртта.